Здравственото осигурување во период на пандемија може да биде клучно за твоето здравје, затоа што здравственото осигурување овозможува бесплатни прегледи кај твојот матичен лекар доколку имаш симптоми на COVID-19. Лековите кои ги препишува матичниот лекар се најчесто на позитивната листа на лекови, а тоа значи дека ги купуваш со рецепт и плаќаш само партиципација за нив. Здравственото осигурување ти овозможува намалени трошоци во третманот после инфекцијата предизвикана од COVID-19. Запомни, доколку не го остваруваш правото на здравствено осигурување, сите прегледи направени кај медицинско лице и препишаните лекови ќе мораш да ги плаќаш по повисока цена. Полеснување кај лицата кои што не оствариле право на здравствено осигурување е тоа што доколку постои потреба од хоспитализација во здравствена установа, болничкиот третман за лекување од COVID-19 е бесплатен, односно паѓа на товар на државата. За да можеш да го оствариш правото на здравствено осигурување како невработено лице, потребно е да ги доставиш следниве документи до Фондот за здравствено осигурување: фотокопија од важечка лична карта, извод од матична книга на родени, односно венчани, здравствена легитимација, пријава за здравствено осигурување и уверение од УЕП за остварени приходи. Не заборавај, доколку постои потреба од поддршка во вадење на потребните документи за да го оствариш правото на здравствено осигурување, обрати се кај социјалните работници на ХОПС. Тимот на ХОПС ти посакува добро здравје.